Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. По сите овие години, каква е вашата проценка за нивото и квалитетот на демократијата и политичкиот диалог? Дали одиме напред? Во овој момент мислам дека да се дојде до согласност од страна на партиите, големи или мали, за било кое прашање е практично невозможно. Но мислам исто така дека едно нешто околу кое би се согласили сите страни, вклучувајќи ги и коментаторите на состојбите, е дека во овој момент се наоѓаме во политичка криза. И дека исто така, доколку би се согласили и околу нешто друго, тоа е дека треба да излеземе од таа политичка криза. Сметам дека разликата помеѓу партиите би била околу тоа како да се направи тоа. А во овој момент, мислам дека имаме во историјата на избори на оваа земја, некои од кои не беа ни одблиску добри, колку што би требало да бидат. Земјата оди на гласање во декември. И императив е идните избори во земјава да бидат видени како слободни и фер, и внатре во земјата, и од страна на оние кои ги наблюдуваат од надвор. Имало ли времења во Македонија кога диалогот бил подобар? Можете ли да посочите момент во таа историја кога имало повидлив напредок? Мислам дека политичкиот диалог варираше неверојатно во текот на 12-те години, колку што јас сум тука. Имало времења кога бил подобар, имало прилики кога бил и полош. Сега не е добар. Тоа е дел од причините зошто ја имаме оваа криза. И важно е да имаме обновување на тој диалог преку дебати, како еден од начините за да се тргне напред, за да се обидеме да ја вратиме политиката во Македонија назад на колосек. Зошто е толку тешко да се организира политичка дебата во Македонија? Не е толку тешко да се направи организацијата. Понекогаш е многу тешко да се добие согласност и посветеност на некои луѓе да дојдат на дебата. Дел од причините е тоа што во последниве години, барем во 12-те, колку што јас сум тука, нема традиција на дебатирање. И како што политичкиот диалог и политичката криза се влошуваше, партиите се повеќе се оддалечуваа едни од други, отколку што наоѓа заедништво. Сепак во една демократија, погледнете ги, например, Соединетите држави во овој момент, само што ја имавме третата председателска дебата. На самиот почеток на дебатниот процес беше објавено во медиумите дека Доналд Трамп бил против учествување на дебати. Но тој знаел многу добро дека нема избор околу тоа прашање. Мораш да бидеш дел од тоа. Јас доаѓам од Обединетото кралство. Кај нас дебатите за време на изборите се дел од процесот. За гледачите, секоја личност, потенцијалните гласачи, да можат да видат за што се залагаат партиите. Па така, додека се приближуваме до наредниве избори во декември во нивната предходница, NDI, уште еднаш, како што сме го правиле тоа и во минатото, кога сме организирале председателски дебати, дебати за локални избори, парламентарни дебати, ние ќе организираме дебати. И ќе го правиме тоа според воспоставените принципи на кои се согласиле партиите во минатото, според правилата на Комисијата за председателски дебати на Соединетите Американски држави, чиј што правилник го користиме како дел од овој процес. Тие правила се фер и се надевам и апелирам до партиите да учествуваат на овие дебати. Ноќен експрес на канал 77.